Цената на бензините останува непроменета и во следниот период. Дизел горивата од ноќеска на полноќ поскапуваат за половина денар по литар. Вака одлучи денеска Регулаторната комисија за енергетика. Со одлуката се врши зголемување на рафинериските и малопродажните цени на нафтените деривати во просек за 1,03, односно 0,59 одсто. Новата малопродажна цена на евродизелот ќе изнесува 47 денари за литар. Екстра лесното масло за домаќинство пак од ноќеска на полноќ ќе се продава по цена од 35,5 денари за литар. Малопродажната цена на евросуперот 95-ка и понатаму останува 60,5 денари, а на евросуперот од 98 октани 62,5 денари за литар. Со одлуката на Регулаторната комисија за енергетика, за 0,048 денари за килограм се зголемува малопродажната цена на мазутот М1 и од ноќеска на полноќ тој ќе се продава по цена од 24,187 денари за килограм. Како причина за промената на малопродажната цена на нафтените деривати, од регулаторна ги посочуваат за 3,71 одсто повисоката просечна цена на суровата нафта на светскиот пазар во изминатите 14 дена, но и за 2,13 одсто понискиот курс на доларот во однос на денарот. Новите цени ќе важат во следните две недели.